Благодарам многу. А ние продолжуваме понатаму со првите гости. Ти дали ја стави, а ќе го видам. Не сум се види, мине црвена, јас си добив хубава боја. Е, тоа е... Види? Се работи за вкусови. Се, па се извини, до душа, кажа... ја малце полјубоморно изреагирав на твојата сива мајца, ама ајд, ќе помирам и со црвена мајца. Ја не знам, гледате Мирован кажат... корпус или... Peace Corps Macedonia since 1996, односно од 1996 година. Не е малку време, мора да признаеме на постоење на ова прекрасна организација во секој поглед. Инаку, само да напоменам дека секоја година и тоа ова време се отвара повик за аплицирање за волонтер од Мировниот корпус. И тоа за училишта, невладени организации, за општини кои што сакаат имаат потреба од волонтер, кој што им помогнал, би им помогнал во секојдневните обврски, во наставата и слично. Во студиото имаме прекрасни да. Гости. Тоа е да, добра можност, почитувани, да се вклучите и да станете и вие дел од Мировниот корпус, волонтирајќи, а потоа кој знае каде ќе ве однесе животниот пат. А ние во продолжение време да ги представиме и нашите соговорнички овде во студиото на Утринска на Телма. Надица Георгиева, програм менаџер, е заедно со нас. Тај моја, од мојата десна страна. Наде, здраво, добро утро. Добро утро. Добро ни дојде. Заедно со нас е и Билјана Атанасовска, наставник по англиски јазик. Здраво. Добро утро. Good morning. И заедно со нас е и волонтерот од Соединетите Американски држави, Семјуел Роджерс. Добро утро, сеньор. Добро утро. Добри сте? Е, добар сум. Многу убаво зборувате македонски. Е, фала, не знам, ама учам сега. Е, а, морам да признам дека со само една година ваше волонтирање во Македонија, вие веќе толку добро го познавате македонскиот јазик. Браво, фала многу. Ама чест, да. На вистина треба да се гордеете со тоа. Фала. Супер. Ајде да стартуваме со тоа за Мировниот корпус. Прво за Мировниот корпус, добро. И зошто секогаш доаѓате до оваа иницијатива на барање на волонтери за аплицирање и слично? Така, Мировен корпус е американска владина организација. Во Македонија веќе 22 години, значи многу долго време. Имаме многу успешна соработка, пред се прво со Министерствата за образование, Министерство за труд и социјална политика, Министерство за локална самоуправа. Меѓутоа исто така со сите општини во Македонија и на локално ниво со училиштата и невладините организации. Нашата организација носи американски волонтери во Македонија и тие доаѓаат тука да живеат 2 години и да работат во овие институции и да помагаат, како што е примерот, нели, и со нашите гости денеска, кои што ќе раскажат малку повеќе за нивното лично искуство за соработката. Која е мисијата, која е суштината на Мировниот мисијата, корпус? Мисијата на Мировен корпус пред се е можност за ширење на пријателство и соработка помеѓу двете земји. Волонтерите доаѓаат тука да разменат работни искуства во однос на активностите кои што ги имаат овдека со нашите луѓе, меѓутоа исто така и да разменат културата и обичаите, начинот на живење во Америка и во Македонија од прва рака. Значи, ние не сме дипломатска организација, нашите волонтери се обични американци кои што доаѓаат тука од различни, нели, потекла и од различни возрасти, од различни работни искуства, доаѓаат тука да го споделат тоа што го научиле во својот живот, дали станува збор за млад човек кој што завршил коледж и сака да научи за светот, или можеби и пензионер кој што има 60 години, работел цел свој живот, сака да го сподели своето искуство. Значи, не е важна возраста, е едноставно волонтерите може да бидат од било која возраст, било така? Било која возраст, од било која етничка припадност и раса, доаѓаат тука и поминуваат убави 2 години во Македонија. Така, прите се прифрлиме на волонтерите, ме интересира, само постои отворен конкурс. Што би значило тоа? Трае до 27 април. Кој има право да се пријави на овој конкурс и како оди целата процедура? Така, значи, конкурсот кој што е отворен во моментов се однесува до училиштата, општините и невладините организации, исто така и дневните центри за лица со посебни потреби. Ги повикуваме да аплицираат, да имаат волонтер за 2 години во нивната организација. Значи, ова е можност, ова е уникатна можност да тие аплицираат и да добијат волонтер кој што ќе работи кај нив за период од 2 години. Исто така, повикот е отворен кон семействата во различни заедници низ Македонија,
Македонија кои што би сакале да примат волонтер да живее со нив. Значи нашите волонтери не живеат под кирија, тие живеат со семејства и на тој начин од прва рака го споделуваат нели тоа културолошко искуство. Затоа зборуваме за тоа дека Мировен корпус е организација која шири пријателства, не само работни искуства. Супер, да, тоа е навистина одлична да. И супер едукативна можност. Билјана, вие сте професор или наставник по англиски јазик. Да. Кој е вашето искуство еве со волонтерите со кои имате често и соработка и предавање? Вака, нашето училиште започнало со работка со волонтерите уште од 2005 година и тогаш тие соработувале со 2-3 волонтери, но во тоа време јас не работев уште во училиштето. Откако јас се вработив, јас лично соработував со 2 волонтери. Едното од нив е Кристина Дикорс, со која што имав одлична соработка, и сега моментално со Семјуел, со кој што и така одлично функционирам. Семјуел, кое е вашето лично искуство, барем што се однесува до волонтирањето во Македонија? Што е оно што вие го научивте од Кајнес и што е оно што евентуално може вие да имплементирате во нашето живење, култура и слично? Да. Ова е прекрасна шанса за мене да бидам туку во Македонија, бидејќи јас доаѓам од едно мало место во Америка, една мала држава се вика Мериленд. И во Мериленд живеам на еден мал остров. И за мене ова е шанса да знам повеќе за светот, да знам повеќе за различни јазици. И ова искуство за мене е еден од најубавите искуства во мојот живот, бидејќи сега јас не сум само наставник по англиски јазик, а јас сум со сите деца од комшиите Бато Сем. Имам јас сега едно ново македонско семејство. Имам сега многу нови пријатели кои ќе ги имам за цел живот. И кога... Во кој дел најмногу го поминуваш твоето време? Како се вика населеното место каде што... Ранковце. Ранковци? Да. Ранковци. Да. Супер. Голема промена. От остров во Ранковци. Како изгледа Ранковци? Не е мала промена. Добро, имате ли можност, во Ранковце сте стационирани, меѓутоа имате ли можност да ја прошетате Македонија, да ги видите сите убавини на Македонија? Да, сум шетал многу кога сум тука. Можам јас да шетам на викенди и јас пе во... Кочни, во Оши, во Битола, во Мавра, во секаде. И моите родители, тие ќе доаѓаат во јуни. И кога тие... О, што убава, па сите заедно. Ке одите во Охрид, предпоставувам. Да, многу... Ке уживаме. Да. Тие ми биде Киев. Да. Супер. Да. Надица, може да се направи една споредба или паралела. Споменавте 22 години? Да, веќе функционира Мировниот корпус. Да. Како низ текот на годините еволуираше и корпусот и соработката, една ретроспектива може минатото и денес. Да. Одлично прашање. Мировен корпус е тука, значи навистина 22 години и станува збор за огромно искуство и можност за размени. Ние гледаме, се соочуваме со многу приказни кои што се најразноверсни, од успешни работни практики во училиштата, во невладините и во општините до пријателства, па дури и бракови меѓу волонтери. Да, и до таму некогаш, да. Може Семјуел ќе си најде некоја девојка тука, не знае. Може, никогаш не знае. Ранковце таму го чека. Имаш уште една година. Да. Нашите во моментот имаме две програми, унапредување ставата по англиски јазик е една од програмите под која што соработуваме еве со во Ранковце. Таа програма е од самиот почеток и многу е успешна затоа што волонтерите доаѓаат во училиштата и помагаат во наставата по англиски јазик, го зајакнуваат комуникацискиот дел на децата за да можат да зборуваат на англиски што е можно повеќе со некој кој што е мој мајчин јазик, англискиот јазик. И давајќи добар пример за тоа како може да се научи јазик така и брзо кога сме мотивирани. Меѓутоа исто така имаме и друга програма која што се вика Развој на заедниците и тука работиме со општини и невладени организации на проекти и проектни активности. Доста често работиме со младински организации или младински активности во заедницата. И сега она што е интересно во последно време
многу се ангажираме околу прашањето на работа со лица со посебни потреби. Тоа е еден новитет кој што гледаме дека станува се популарен и многу дневни центри, училишта и невладени организации се интересираат за оваа можност да работат со волонтер кој што бил специјален едукатор во Америка, да биде тука и да им помага во практиките во работа со лица со посебни потреби. Колку надеца од друга страна пак и училиштата и сите тие институции каде што се обраќате за да има помош од страна на волонтери се подготвени да го да ги примат волонтерите и да бидат отворени за еден малку поинаков тип на функционирање и на работа. Така точно. Ние сме организација која што сака да верува дека гради релации со луѓето. Значи, ние одиме во заедниците и таму каде што не барат, каде што не викаат. Меѓутоа, исто така сакаме да ги развиваме и ги шириме пријателствата и конекциите со луѓето. Може би оваа година некој нема да биде припремен да има волонтер, меѓутоа следната година ќе биде. Или по две, по три години. Се додека ние сме присутни и покажуваме што можеме и што знаеме во малите заедници, луѓето полека-полека се заинтересира значи, може и сами да ги се јават, зошто да не. Да, зошто да не и доаѓаат. Имаме многу училишта кои што на почеток не биле заинтересирани, меѓутоа со текот на времето гледаат дека има успешна соработка во другите училишта и прифаќаат волонтерка и нив. Така да, тоа е еден процес. Ние сме тука да, нели, да одговараме на прашања на луѓето, да им дадеме можност да соработуваат со волонтерите, дури директно ако не аплицираат, можат дополнително да соработуваат кога таму се. Има, да, повеќе можности. Има повеќе за... можности. Хајде, да. Билјана, што или пак што работи еден волонтер во мировниот корпус, да. Или во училиште? Да, во нашето училиште волонтерот доаѓа секој ден со мене на настава и ние заеднички работиме на часот, односно ние функционираме како еден тим, како вие како со, ние. Да. Значи се надополнуваме еден со друг, се надоврзуваме во еден момент јас ќе видам таа што ќе раководи активноста, тој ќе ми асистира, па после тој ќе раководи нешто, јас ќе му асистирам или на моменти ние си го делиме одделението во две групи, во која што една, со една група ќе работи тој, со другата група ќе работам јас, па ќе се, може би ќе се смениме, ќе се надополниме. Значи, гледаме колку може максимум да извадиме од тоа што можеме да го направиме заеднички на часот, за да биде тоа колку може по-успешно. Семјон, колку е по-различен системот на работа овде од она што ти кога си бил ученик во твојата држава си го практикувал, а што е она што се случува овде? Ти се допаѓа ли системот на кој што работиме ние? И како ти би го променил на подобра? Да, да. Многу ми се допаѓа систем тука. И многу, многу сакам да работам за Билјана. Секогаш е... ние сме партнери. Секогаш е лесно ние работиме. И ако имаме некој проблем со деца, ние мислиме како можеме да правиме нешто подобро за тоа. Може би некоја активност која ќе биде за нив поинтересно. Или да, нешто како ова. И секогаш да работам со Билјана, која е македонка, многу интересно за мене. Секој ден е различно и можам јас да учам. Да научам културата и ние само споруваме кога не сме на час на македонски. Браво, Билјана, јас се удушевувам на македонскиот јазик. Секоја чест. Билјана е значи прав репрезент на државата. Како не. Колку време се ми да рече дека во Македонија? 17 месеци. За 17 месеци успеавте да научите 90% од македонскиот јазик? Не знам, да. 90, се стреми кон совршенството. Па, значи, и гледачите се сведоци, видите како зборува. Да, наистина, прекрасно. Импресионирани сме, дефинитивно. Супер. Браво. Добро, ние и немаме уште многу време, само да го привршиме разговорот во смисол во која насока ќе се движи самото ова волонтирање, дали и понатаму ќе се трудите, ќе се стремите нели да се практикува ова во смисол искуството и така натаму. Да, и како да се стане дел, како да се вклучат. Така. Значи, можам да кажам дека сите заинтересирани кои што би сакале да аплицираат за волонтер, прво на вас да ви одговорам, може да одат на нашата веб страна и да ја побараат апликацијата за волонтери, таму можат да добијат инструкции за тоа како понатаму нели да следните чекори во однос на апликацијата. Ние дефинитивно секоја година имаме отворен повик околу ова време и отворени сме преку целата година за апликанти, ако има интерес.
да соработуваат со нас, да ни пристапат, да разговараат со нас околу можностите за понатаму, нели? Ако не, не успеат овој рок да го пресретнат, имаме рок секоја година околу ова време. И исто така постои можност за соработка на терен, значи ако некој сака да соработува со волонтер, слободно може да им пристапи на нашите волонтери во малите заедници. Луѓето обично знаат кој е волонтерот од Мировен корпус во малите заедници. Веднаш се препознава, да, јасно е. И слободно можат и преку нив да воспостават комуникација и соработка без разлика на процесот на аплицирање, нели? Од каков тип отворен на соработка? Можат да учат јазик, например, ако сакаат да учат јазик, можат да пристапат на наш волонтер, да се договорат да учат јазик. Може совет во однос на, не знам, идна кариера, дискусија или едноставно пријателство, има зависи од вештините и можностите на волонтерот, некои имаат различни типови нели на сознанија и можности. Верувам дека ќе има многу апликанти, еве само да напоменаме уште еднаш дека се случува тоа до 27 април, значи побрзајте. Може да го направат тоа на социјалните мрежи, така евентуално дали може и лично да дојдат до вашите просторији да се абсолютно, направи да, сето тоа. Ета, може дури постои и таа варијанта. Види каква мачка ја. Јас си добив подарок, па црвена поубава ми е, види. Поубава. Значи да ги бачам. Со мојот велосипед утре ќе си облечам, ќе си ја исперам денеска, така. Велосипед без мотор или со мотор? Добро дека познава јагните асоцирана мотор во рета. Ви благодарам многу што бевте дел од нашето утринско шоу. Благодарам. Сигурна сум дека и овој пат ќе бидете успешни со вашиот проект. Семјо, тебе ти посакувам останати месеци овде да си ги поминаш супер, да научиш што е можно повеќе работи и се разбира кога ќе отидеш во Америка да бидеш воодушевен од Македонија и од тоа што ти се случувало овде. И да си пробаш тавче, гравче, мусака. Ајва, да. Нешто така. Што треба? Се што треба. Што е она што најмногу ти се допаѓа на прва топка? Тавче, гравче. И бурек. И бурек. Со сирење. Со сирење. Да. Добро е. Готово. Тој со да знаем македонеска да те почастиме. Меѓутоа сега можете да отидете слободно во нашето бифе и да се почастите едно добро македонско кафе. Може? Може, договорено. Благодарам. Благодарам.